Во среда, со блокада пред Министерството за финанси, независниот синдикат на матични книги на протест. Порокот кој го имаат синдикатот, Министерството не одговори дали има пари за исполнување на барањата, кои предходно беа усогласени со Министерството за правда, а се однесуваат на отпремнини, исплата на К-15 во висина од 60% од просечната плата и работа во сабота. Доколку и таму не наидеме во среда, нема да има разговор со за финанси, тогаш ви кажав, ќе радикализираме состојбата крајно, што се вика. Тогаш веќе не може, веќе ова е игра на живци. Замислете, месец дена паче се повторам. Револт кај граѓаните, не се издаваат изводи, преку околу 70% на работени штрекуваат и они сега што сакаат да скршат синдикат, па нека кажат, слушајте, вие од независните синдикати не смеете да делувате во нашите простори, имаме ние наш синдикат, кој што си се разбираме и си делуваме. Тој вели дека не му е јасно како и покрај тоа што над 70% од вработените во управата штрекуваат и не се издаваат документи, никој не ги повикува на разговор. Се врши притисок, нормално вработените што се во управата, раководителите, сакаат системот да функционира. И сега луѓето ни кажуваат, што се викаат, слушајте, ми претат ова. Најверојатно првата закана е дека треба ова категорија на вработени да земе 60% плата. Да им скинат 40%. И се прашуваат, штрајкуваш ти, не подпиши, да видиме кој. И тоа е да виден вид на притисок. Според Ристески, барањето на Сојузот на синдикати за зголемување на платите за 2806 денари нема да го реши проблемот, и мајке го предвид порастот на инфлацијата. Штрајкот на вработените во управата на матични книги трае повеќе од еден месец, а документите се издаваат само во итни случаи.